Шо е, бе, другарче, шо ме гледаш така зачудено? Намалуваме кафана, влагаме у теретана, другарче. Или што би рекле Србите, менјамо стил живота. Шо? И ти скептик ко некои други, а? Абе, слушај да ти кажам на тебе и другите скептици. Ја, ко ќе решам да менувам нешто на мене, кај мене проработува некој инат Мариовски и одам до крај. Е, така, на мои 28 години упишав факултет. И скептици вика: „Абе, овој едвај заврши средно, факултет ќе заврши.“ Абе, ме фати инат, го завршив за 4 години. А пред 2 години ме стегна некоја средовечна, она криза кај мажите, знаеш, што не фаќа. И па осетив некоја потреба за промена. И на тие години мажите или купуваат мотор или се тетовираат. Е, сега ја немав пари за мотор, ама затоа си се тетовирав. И се релаксирав едно 2 години. И пред месец дена седам у кафана, ме фати некоја монотонија, све, секој ден, све едно исто, исти муабети. И од тогаш напуштив кафана и влегов у теретана. И еве месец дена, секој ден идам на вежбање. Почињам со текчиња, загревање, знаеш. Е, сега не се амбицирам многу со помаливе, уште не, уште сум ко скакулец, како да ти кажам, полека. Значи, вежбам тегови, па седнувам на една справа, па на друга, трета и така натаму. И си ги поминувам справите, по три серии на секоја справа. Иначе овде дечкиве што не тренираат, супер дечки се. И знаеш, кога тренираш, земаш ваздух, испушташ ваздух, земаш ваздух, испушташ ваздух. Е, сега, кога земаш ваздух, ти доаѓа некако убаво, несуваш убава енергија. А кога испушташ ваздух, ја испушташ лошата енергија. И така, кога ќе се навежбам, дома седам, како да ти кажам, ко нарането бебе. Абе, нарането ми е и телото, и душата, прекрасно се чувствувам. Е, сега некои викаат: „Абе, ајде, таа идеш да гледаш женски.“ Везе нема. Значи, ја кога ќе влезам у теретана, ги затварам овие очи, ги отварам оние што ги викаат натрешни очи. Гледам у себе и за себе. Вежбам, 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 вежбам. И така почна, да ти кажам, да ми се враќа некоја самодоверба, бе, другарче. Многу ми е убаво, да ти кажам. Оваа промена многу ми годи. И не размислувам на глупости. И затоа и тебе ти советувам, доста, бе, по кафани, бе, бистриш таму политика со оние, секој ден се исто, исто. Менувај се, друже, менувај се на позитивно. Ајде, другар, идеме сега да вежбаме. Батали кафани. За година дена се правам Шварценегер. Е, ќе видиш, од инат на сите.